Ако се сеќавате, тоа се обидувавме преку тие искуства од Грција, нели, преку нешто ни го кажа Албанос, кој што според мене беше навистина исклучително, може би вас како помлади активисти беше прешироко и предлабоко на некој начин, затоа што он почна од античка Грција и заврши до денес. Меѓутоа тука го видов ја неговиот би рекол рафиниран политички сенс, нели, оној концепт на пронезис на Аристотел со кој што се обидуваше, нели, во целост да ни го долови грчкиот политички контекст и од културна и од политичка и од економска и социјална гледна точка. Она што денес сакам да зборуваме е веројатно да се обидеме малце да размислуваме на тој пронезис, нели, аристотеловски начин, за да се обидеме да ја разбереме македонската политичка ситуација и да сватиме каде сме и што сме. Ако се сеќавате истиот тој што е тој момент на би рекол културен релативизам кој што не му фали. Лакло своите примери ги дава, ги носи од политичкиот контекст во кој што е он порасна. Значи, он доаѓа од Јужна Америка, аргентинец, нели, поминал сите тие левореволуции, нивната длабока политичка и идеолошка динамика на јужноамериканските општества, таа длабока класна подвоеност, таа длабока свест на политичкиот субјект јужноамерикански за постоење на различни социјални слоеви, на различни социјални елити кои што на некој начин се спротивставени измеѓу себе. Се ние се обидуваме оваа теорија да ја аплицираме во македонски контекст. Мене малку не ми штима тоа во последно време и се надам денес ќе се обидеме тоа малку да го разработиме. Она што мене ми фали, политичка теорија која што добро ќе го разбере нашиот политички контекст, не отфрлајќи го лакло во целост, меѓутоа кој што ќе тргне од предиспозиции локални, политички, културолошки, која што ќе ги разбере доминантните политички вредности на населението кај нас, и преку тоа ќе се обиде да формира и политичка теорија која што би била преточена во политичка акција. Затоа што сметам дека никако не успеваме на тој план, користиме позајмени теории, нели, користиме западни теории кои што се доминантни, значи таа хегемонија на западниот дискурс, ние немаме капацитет толков, дека не сме толку паметни, меѓутоа ете како Македонија сме малечко подрачје да креираме собствена теорија. Меѓутоа дека треба да имаме собствени истражувања и дека треба малку да излеземе подалеку од Скопје и за да ги разбереме контекстот во цела Македонија, мислам дека тоа ни е драматично неопходно. Ако не се случи тоа, предпоставам дека можеме до недоглед вака да идеме со активизам, секоја чест за луѓето што се на улица што го работат тоа, со обид да се вознемири режимот кој што нема да падне сам по себе. Со тоа не се случува така едноставно. Земете го примерот од Србија, земете го Милошевиќ, земете го фактот дека целокупната борба против Милошевиќ се водеше во урбаните центри на Србија, значи Белград, Нови Сад, Ниш, меѓутоа револуцијата тргна од Чачак. Значи таа багер револуција тргна од Чачак. Е, се замислете дека кај нас во еден сличен контекст дека обидот да се сруши тој режим на политичката десница која што влади од нас би требало да тргне од Прилеп, а не од Скопје од центар. Тука имаме некој проблем. Ке се обидам тоа да го разработам денес преку генералниот концепт на етика. Кога ми се јави Кате и Јартан пред еден месец, ми вика, имаш предавање на Роза Луксембург, темата ти е секојдневна политика, етика на секојдневието. Ја бев малку збунет, ми викам, па ја не сум етичар. Значи, ја немам академски тренинг во етика. Јако наштолувам в универзитет 2 години предав етика на јавна администрација. Исто тоа што ми се јави деканката и ми рече, добро, сега ти ке предаваш етика. Ја викам, не сум трениран етичар. Тоа ми е малце таа германска, нели, наследја, дека треба да имаш тренинг во конкретна област, за да не импровизираш. Така, германски академизам, во секој случај. Не вика, ке се снајдеш. Така да, оно што јас ке ви зборам за етика денес, не е главоко академски информирано, повеќе би го рекол како некој мој, ајде да речем, интелектуален став за тоа што етиката представува, и како етиката, преку етиката можеме да го изфилтрираме политичкиот контекст на Македонија денес, затоа што тоа не интересира.
Не може да ви зборувам за етиката, глобална етика во моментов или за оние глобални етички прашања кои што го мачат светот денес, војната во Сирија, овие имигрантски бранови, драматични со кои што се случува западниот свет, кои што сами ги предизвика. Не може да ви зборувам за исламска држава и така натаму, и така натаму, току мора да се фокусираме на нашиот потесен и пократок контекст. И баш од тие причини, она што планирав предходно да ви го зборувам, ми пропадна у вода. Значи, јас денес имам план дека неам план. Значи, сега да го парафразирам Сократ, јас знам дека ништо не знам, кој што порано ми звучеше многу чудно, меѓутоа таа максима на Сократ е фактички основата на западната метафизика, западниот рационализам и научниот метод, кој што се базира на принципот на скепса. Значи, за да дознаеме ситуацијата во одреден контекст, мора да бидеме скептични, нели? Ако немаме скепса, секој ни биде полно рамо. Е, сега јас имам план, дека немам план, сакам да ви пренесам неколку фрагменти кои што се базираат на моје лично искуство кој што ми се случува деновиве, моје согледување на политичката ситуација во Македонија и малку ќе ми дозволите само да навлезам подлабоко филозофски, преку оние темелни фактички интелектуалци и филозофи од антиката до денес, преку Аристотел, Кант или Бадју, кои што ја разработуваат етиката во филозофска смисла. Меѓутоа, нема воопшто да идеме длабоко, сакам да видам колку таа етика, која што е западна етика, е податна за анализирање на нашиот контекст. И тука наоѓам ја сериозен проблем. Не дека сум целосно антизападно настроен, не дека тие теории не се длабоко политички и интелектуално рафинирани, туку дека имам проблем дека тие теории со својот универзализам не се податни за разбирање на нашава политичка ситуација. Сега само малку генерално, дебатата за етика на светско ниво е многу актуелна последниве години. Значи нема филозоф кој што не се опробал во таа област. Значи јас ви го спомнав Бадју, кој што влече од Левинас, меѓутоа еве да го земе и Хабермас од неговата комуникацијска теорија и таа идеја за дискурс етика. Значи она идеална говорна ситуација кој што он ја побарува за да може да се формира еден рационален дискус на политичка соња делиберација, за да може да се формира и делиберативна демократија. Значи, и Хабермас и доста он се опробува во тој контекст. Меѓутоа, викам, нас ни е проблемот малце подруг. Е, сега, ќе почнам од напред на назад. Се надам, ќе ме пратите, нема да идам со комплексни моменти, комплексни работи се случуваат овој семинаров од другава страна, на кој што ја случајно залутав со Валјава и едноставно гледав у празно, не разбрав скоро ништо. Сакам да ви малку само да го начнеме нашиот политички момент, што се, значи оно што е тегоно денес, и да видиме што е етичката, што е етичкиот проблем во тоа. Меѓутоа, прво ни треба барем малку концептуално сознание што е етиката. Што е етика? Етика е филозофија на моралот. Не. Што е морал? Морално беше Пиги. Принципно однесување, меркано однесување. Да, ма, каков принцип однесување? Обществено на моралите падени, меркано однесување. Добро. А подлабоко што ако ти даме? Моралот е дистинцијата измеѓу доброто и лошо. Праведно, неправедно. Вредно, невредно. Злото и доброто. Evil and good. Значи, тоа е почетната максима која што ги интригира не само современите луѓе, туку ако се вратиме и во предмодерен и предполитички контекст, кога почнале луѓето да размислуваат, да се осознаваат, првиот проблем е било одлуката што е добро, што е лошо. И етиката е фактички основа на било кое наше однесување. Во секоја наша акција ние имаме етичко резонирање. Са не застануваме ние во ситуација са дали го ова етички или не, едноставно, дали са бајле треба станам од кревет, или дали вечера треба да испијам 10-15 пива за да можам да старам са бајле, пошто не би било етичко тоа. Меѓутоа, етиката, моралот, прашањето на моралот буквално е во секоја ситуација на било какво секојдневно однесување. Првиот фактички
организиран делумно, нели, дискурс од предантички времења, па после тоа, нели, со Сократ, Платон и Аристотел, кој што се основа на современата, нели, политичка филозофија, идејата за етиката. Етиката е филозофска дисциплина. Значи, етиката е филозофијата на моралот. Дистинцијата, што е добро, што е лошо. Што е тука проблемот? Дали можеме ние едноставно, здраворазумски, да резонираме што е добро, што е лошо? За тоа што за тебе е добро, Сонја, може за мене биде лошо, например. Нели? Затоа, за да се отвори таа колизија во правењето на дистинкција, добро, се земаат општо поставените принципи на општество. Е така, значи тоа е веќе моментот со Кант, многу убаво го резонира. Во една предфилозофска смисла, поедноставено, Аристотел вика, ние знаеме што е лошо, ама не знаеме што е добро. Лошо е да не убиваш човек, така? Лошо е ако убиваш човек. Ама добро е и да убиеш човек. Е, утаназијата што е? Самоубиство. Абортусот што е? Сава е малце шкаклива тема со абортусот, меѓутоа е длабоко етичка тема. Право. Дали е дозволено, нели, жената или било која која што го поседува своето тело и треба да одлучи тоа, да реши да го прекине мајчинството. Значи, ултимативно етичко прашање. Значи, ние знаеме дека е лошо, се согласуваме сите на генерално ниво, лошо е да убиваш, нели? Меѓутоа, дали е дозволено, е утаназија? Не е дозволено, зависи од тоа. Значи, има варијации на тоа кој што добиваат политичка димензија. Нели, конзервативците би ти рекле, како го е абортус, тоа е чедоморство. Така? Левицата, феминистите би рекле, тоа е мој личен избор, јас го поседувам моето тело. Може само да кажам дополнам. Значи, апропо абортусот, без разлика што од мој личен став сум про да одлука, право на одлука, можам, по образувањето на таа одлука може да се најде во природата. А тоа што имаш одреден род на мечки, добро, кој своето зачнувањето на плодот и продолжувањето на видот го одлужуваат согласно ситуацијата во природата, значи согласно изборите на храна. Ако ти имаат намален извор на храна и доход на храна, тие или го одлужуваат, или тотално го преферлуваат процесот на оплодување за следната година кога има повеќе храна. Значи тука може и тоа да се поврзи на правото на жената. Значи јас сега во оваа година или воопшто во овој момент јас немам услови тоа дете да го одгледам, затоа ќе направам абортус. Добро, Сонја, ама во случајот зборуваме за дете кое што више зачнато и кое што треба, живот треба да се прекине. Едно е да се одложи. Меѓутоа, ако е веќе ситуацијата постои. Значи тука. Никој тука жената не ја осудува дали, значи не ја напаѓа дали она ќе одлучи следната година да остане бремена или по 5 години. Во моментот тоа не е случај. Значи нема услови. Така што вика и мачката, во моментот ја не можу да донесам поврат и потомство на овој свет. Да го одгледам адекватно, да го одгледам. Така што она не си го ризикува животот да ја умрат мечињата по месец дена, туку вика следната година ќе биде побогат или следната сезона, јас ќе донесам мечињата. Така, така. Значи, веројатно ние не можеме да имаме ултимативно сознание што е етички во секоја смисла, затоа што етичкото и политичкото се испреплетува, знаеш, она. И тука имаме сериозен проблем. Тука имаме донесувајна одлука, да. Е сега, значи само ова беше општо вовек за етиката, значи да разбереме за што зборуваме. Значи се обидуваме да немаме дистинкција што е добро, што е лошо, што е морално оправдано поведение, што е морално неоправдано поведение. И сега ќе направам скок од 2000 години ќе се појавам тука кај нас во ситуација политичка што имаме моментов, каде што имаме нели еден длабок политички контекст на длабока системска криза, на дисфункционалност на политичките институции, која што, нели, има три димензии според мен, има политичка, правна и етичка. Политичката е, нели, злоупотребата на политичките институции од страна на владеачката партија и, нели, приватизацијата на НИФ во стрикно партиски цели. Значи, тука имаме еден класичен десен на конзерватизам, каде што државата и партијата се поистоветуваат и државата е сервис на партиските интерес. Од друга страна имаме опозицијата, нели, која обзнани, обелодени, фактички, прислушкувани материјали на кои што уште и денес не го знаеме ние потеклото. Значи не знаеме од каде се дојдени тие материјали, кој снимал, како снимал, тоа условно кажано треба да одлучи судот. Таа е таа правна димензија, нели, каде што тие материјали кои што се добиени врз база на прислушкување, кој што е нелегално,
нели, треба да имаат своја завршница во еден правно-политички контекст. Е, са, која е етичката димензија во се ова? Знаете, во либералниот конституционализам, приватната слобода, автономијата на поединецот е врвно право. Целиот либерален дискурс од Кант навака, нели, се базира на тој принцип на индивидуална автономија. Значи, ти си тој кој што ќе одлучиш за себе, што сакаш да правиш, како сакаш да правиш, државата тука не треба да ти се меша, нели, наставно се може да ти постави правно, политичка, економска инфраструктура, за да можеш ти своите капацитети да ги изразиш на најдобар начин. Е са, тој либерален дискурс проставува и некои си норми, нели, да би тој аспект на негативна слово. Една од тие норми е заштита на приватност. Индивидуалниот субјект не би можел да се валоризира и еманципира ако нема дистинција измеѓу јавната сфера и приватната сфера. Приватната сфера е правно заштитена. Она што правите вие дома, тоа си е ваш проблем. Тука не сме никој да ви се меша. Дали ќе спиете по пижами или ќе спиете голи, тоа е ваш избор. Тука државата не ви става правило. И со кого ќе спиеш? Значи, тука државата не ви поставува правила. Чека, ако спиеш со шпанарката, тоа ви ке паша. Тука веќе друга дипенза и се после. Ако спиеш со кучето. Ајде, во привате си. Меѓутоа, оно сега што го имаме кај нас, имаме обелоденување на прислушкувани материјали кои што ја нарушуваат приватната сфера. Во целост. Са не ме свагате погрешно, додека не завршам. Значи, имаме етички проблем. И политички, и правен, и етички. Дали мојата приватност треба да се изнесе во јавност. И сега, владеачкава партија вика, не сме, ние сме сите луѓе, јас сум обцово ситуација или ваму таму, едноставно, ова што го прави опозицијата не дозволил. Тука може би има некоја логика, би прифатиле вашата приватност да биде, да се појави на телевизија? Ја не би прифатил. Там, ако извршувате јавни функции? Е сега, тука е, значи, вториот етнички момент. Доколку, пала ти, значи, доколку се работи за бирање, кое е поголемо или помало етичко зло? Зло е да се обелоденуваат приватни материјали. Со тоа се согласуваме сите. Нели, во случај од позицијата може требаше да обелодени пристигни прослушкувани разговори ако беа етички целосно коректни. И тоа е политичката проблематика. Меѓутоа, ако мериме на Кантар, ако зборуваме за носители на јавни функции, тоа ќе кажеме ова е поголемо зло, со тоа што некој наредил прислушкување на целокупната јавност, 20.000 луѓе, 600.000 телефонски разговори прислушувани во период од неколку години, и зборуваме дека тоа е етичкиот момент кој што за мене не прифатив. И токму поради тоа сметам дека тие кои што се на власт се дај директно одговорни за тоа. А да не наблагам од кај се набавени тие и како не. Мислам тоа веќе е друга правно-политичка дименција. Е сега тука е тој етички момент кој што сакав на кратко да ви го елаборирам, значи она дистинција у моментов измеѓу доброто и злото, принципите на добро и морално однесување во јавниот политички контекст. Дека едноставно носителите на јавни функции, кога веќе навлегле во ситуација да целосно го деградираат политичкиот систем, да го целосно деградира тој концепт на либерален конституционализам и заштита на приватната сфера, тоа е според мене голема политичка одговорност. Големата политичка одговорност предпоставува дека треба да се оди. Меѓутоа, ситуацијата не е таква каква што е, и нова ќе се вратиме назад кога стигнам до следните моменти. Е сега вториот момент ми е и покрај нели овој шок кој што го преживеавме со овие бомби и сето тоа, нели, покрај тоа што политичкиот контекст ни е длабоко дисторбиран последниот 2-3 месеци, едноставно политичката завршница според мене се уште не се движи во насока во која што би предизвикала поголема демократизација, нели, која што би предизвикала првенствено и поголема мобилизација на граѓанскиот, ако сакате, тоа е малце буржуазски момент, на граѓанскиот, цивилниот сектор во државата и формирање на подлабока критичка маса, која што би рекла нам личните слободени се длабоко нарушени. Со ова и со ова сметаме дека достано потребна е целосна промена не само на власта, туку на политичкиот контекст во целост. И сега тука доаѓаме до моментот зашто протестите најчесто се случуваат оној триаголник
Центар Капишнец, Карпуш. Зашто надвор од Скопје луѓето го немаат тој сенс кој што баш во срцето на главниот град постои? Тука можеме социолошки да резимираме, тука е најголемата концентрација на бившата средна класа, нели? Луѓе кои што си ги изгубиле статусните привилегии и луѓе кои што сиромашеле, да бидеме реални. Имате секогаш две страни на тоа. Имате урбана интелигенција. Студентскиот сегмент е тука фокусиран. И така натаму, и така натаму. И предпоставам смета дека нормално дека баш тука треба револтот да биде најголем. Или во некои други урбани центри, Широк Сокак, или Прилеп, или Куманово, и Струмица, и така натаму. Меѓутоа, генерално, ако отидете повнатре во државата, гледате дека тој револт не постои. Едноставно, луѓето се занимаваат со други работи, не затоа што се глупави. И јас сметам дека едно од најголемите грешки на левиот дискурс е тој елитизам, каде што луѓето се нарекуваат овци. Значи, барам Кајвас левицата не ги нарекува луѓето. Може и Кајвас, окей, али генерално зборам за генералниот лев дискурс, Дексо. Каде што постои длабоко подценување на политичката свест на цело неполитички спектар во Македонија, кој што е надвор од Скопје. И сега зашто ви го кажувам ова? Јас тука дојав со точак. Са моја приказна со која што јас сум лично фасциниран деновиве. Меѓутоа, по пат застанував на различни места. Бе во Прилеп, бе во Крушево, бе во Кривогаштани, во Ресен, во Долно Дупени, во Љубојно и Брајчин и така натаму. Се обидував да го разберам сенсот на обичните луѓе, значи не на глупавите луѓе. Значи, оние обични луѓе, common people, се бидов да ги разберам нивните политички вредности и на крај нивните етички цели. Значи, добро, не правев ја дисекција, не имав некој research study, туку седнав во кафана, пиев кафе или разговарав со луѓе во спад, или наслушував, крушено, седнав на маса и ги слушав луѓе во што зборува околу, покрај мен. Значи, се обидов да сватам кои се нивните доминантни политички вредности. Зашто оние случувања кои што се беа во Скопје не им значат многу на луѓето во Крушево, па ни во Прилеп. Сад, добро, е краток впечаток, значи ако наоѓа за човек подлабоко, сад генерализирам во секој случај, Макс Вебер и да идеални типови се до тоа, меѓутоа зашто тој сенс не постои внатре во Македонија. И тука доаѓам до некој заклучок дека оние политички вредности кои што луѓето ги делат надвор од центар Капиштенци и Карпуш се малку поише по-различни од они урбани цели кои што се споделени ва. Тоа не ги прави луѓето помалку попаметни, не ги прави ни помалку свесни. Да не навлагаме во психоаналитички ситуации што е свеста и така натаму и така натаму. Меѓутоа, оној образец на политички вредности е по-различен. Јас добив таков впечаток. И тоа во дискусија и со луѓе што се одебнати од другата страна, и луѓе што се неутрални, и едноставно луѓе што се бркаат работа. Ако направиме една скала на политички, социјални и културни вредности, значи ќе добиеме еден идеален тип на просечниот македонски граѓанин, значи како размислува, и кои се неговите доминантни вредности. Зашто ни се битни овие вредности? Затоа што кога планираме политички стратегии за мобилизација, лакло не ни значи ништо, затоа што лакло прави политички стратегии на вредности кои што се доминанти во Аргентина или во Шпанија, дечко. Тие вредности не се исти овде. Значи, ние мора да контекстуализираме. Иначе, ќе се останеме на улице со години и никад ништо нема се случи. И сега, кога го земете просечниот македонски граѓанин, едноставно, на скалата на политички вредности, доби впечаток дека на сите на прво место им е државата. Верувајте, во Кривогаштани разговарав и со луѓе од СДСМ и со луѓе од ВМР. Кривогаштани е село кој што има СДСМ-овски бар и ВМР-овски бар. Мисла, длабоко поделена. Меѓутоа, едните и другите века државата ни е битна. Значи, не зборуваме за целосно оформена идеологија, туку вредности кои што обичниот човек ги разбира. Они не мора да читаат филозофија, не треба да бидат филозофи. Државата, нацијата исто така е битна, многу битна политички вредност. Еден човек во Кривогаштани ми рече, мен, од СДСМ вика, мене ми е многу криво
Што вие во Моровција се прат поголеми патриоти од нас, вика, и ние сме патриоти. Значи, на скалата на политички вредности имате држава, нација, слобода, ставете како трета вредност, меѓутоа не во индивидуална, либерална или либертаријанска смисла, туку во колективна форма, како национална слобода ја доживаме. Тој е левичарски дискурс, затоа што едноставно тој левичарски дискурс не знае да допре до нив. И тоа ви зборам дуге што условно кажано се во левица. Ако имате четири вредности, држава, нација, патриотизам обавезно, ете, ставете го тоа држава, нација како патриотизам, на крај добијате национална слобода. И тоа е. Е сега кога одидете кај социјални вредности, социополитичка е да ги стане, луѓето им е најбитно безбедност. Значи, прво што спомнуваат сите, викат само да е мирно, значи насилна револуција или рушење власт никој не прифаќа. Едноставно никој не ми рече дај ќе ги струшиме на сила или било кој. Не. Прво им е безбедност. Значи да се задржи стабилноста на политичкиот апарат. Е втора вредност им е стабилноста во економска смисла. За тука нема дистинција луѓето дали треба тотална неолиберализација да се врши или не. Луѓето сметаат дека треба да се отворат работни места. Наставно да постои некоја економска стабилност, луѓето да земат по 12.000 плата, земјата е богата, има пиперки, патриджани, луѓето се дадат како да преживат и со толку. Значи, таа им е втората социјална вредност. Е са на трето место, социјална правда, не го артикулираат луѓето така. Едноставно, знаат има тие големите таму, викаат у Скопје, значи кај нас го немаме ни аргентински систем на поделба на касти и социјални слоеви. Значи, во Аргентина се знае која е владеачката каста, кои се гаучаци и така натаму. Значи, они имат многу поразвиена политичка и економска политичка динамика. Имат подолга традиција на длабока политичка пролиферација и идеолошка. Кај нас нема цврста идеолошка пролиферација. Кај нас има некој вид на популизам, каде што едните и другите многу слично размислуваат, ако направи. Значи, социјална правда не спомна никој. Знаа дека тие големите таму во Скопје, големците најчесто викаат, абе, големците таа го прават, знаете. Меѓутоа не вика дека треба да има редистрибуција, такви работи, тоа на луѓето не им се познати. Едноставно, не мора да им се познати, ја сум за тоа дека не треба елитистички да се настапува да рече нешто не знам. Не, луѓето го има тој едноставно политички и ментален склоп. И тоа е тоа. Значи, ако идеме на социјална скала, сега требаше да пишувам, извинете, ќе беше повидлива, но касно е веќе. Идеме со безбедност, стабилност и после некоја форма на правда. Ето, да ја ставиме на трето место. Никој не рече прв, е, нема правда кај нас, значи нема социјална, еднаква социјална редистрибуција и треба со системот да правиме нешто. И третата скала што ќе ви кажам, таа е културолошката. Македонија е многу патриархално општество. Па го викам, ние сите може да се фураме на урбани ствари на сето тоа, меѓутоа ако ги излезете надвор ќе видите дека патриархатот е доминантен. Само може да не е толку регресивен и реакционерен како што бил преку 100 пред 50 или 100 години. Меѓутоа патриархатот е доминантен. Се знае кој е мажот, кој е жената. Мажот е патер фамилијас, мажот е почитуван. Затоа што он го храни цело семејство. И нема тука многу мешање. Втор момент е семејството. Луѓето уште зборуваат за семејството, се грижат за своите деца. Со сите луѓе што зборувам ми кажуваат за децата нивни. Се гордеат со децата нивни, па биле Австралија, Канада, ваму, таму и така натаму. И трет момент е религијата. Религијата е многу присутна во цела Македонија. Значи, ние која се, јако се нервирам дека аеродром го направија Света Гора, затоа што изградија 100 кусур цркви, луѓето викаат, ако? Да има! Сега не можам да му речам некому, да му кажам Маркс, опиум, не иде тоа. Не дека не сум критичен, да не ме разберете погрешно. Само сакам да го разберам доминантниот, само секунд, извини, сакам да го разберам доминантниот социолошки профил на македонскиот граѓанин, за да може ние утре да направиме популистичка стратегија, ако го користиме лакло, за да можеме да допреме до тој граѓан. Значи, третиот момент е религијата, каже дружи уште еден сакам да кажа. Само да се навлакам точно на религијата и таа компарација колку е етички,
Аха. Ние за нашите деца да направиме некоја одлука дали да припаѓаат на една так. Религија или на друга или кога одлучат да бидат атеисти. Так. Мојата перцепција буквално тука во Македонија е дека децата голем дел од населението ги перцепира како мали човечиња. Тоа е исто, да, тоа е исто интересна културолошка димензија, да. Тоа е патриархатот, знаеш. Се додека не се раси. И патернализмот, да. Убава ти е забелешка, јас имам син кој што не го крстивме затоа што сметаме дека сам треба да си одлучи кога ќе порасна дали ќе биде верник или не, мајка ми тоа не може да ми го прости. Значи, на секој два месеца ми вика што направивте вие, знаеш, кај отидов вие, но станавте паметни. Ја бев некрстена до пред 2 години и се крстив затоа што требаше да бидам кумана. Требаше да бидеш кум. Значи, и се положев, да си останам некрстен. Значи, викам, кои бе тие вредности четврта да се запорев, значи, патриархатот беше семејството, религијата, гордоста. Луѓето се многу горди и многу тврдоглави. Тоа е еден балкански фенотип во секој случај. Веројатно и сите си го носиме помалку. Луѓето не сака да призна дека не зна, не прашуваат. Мислат дека ако те прашуваат, паѓаат на пониско ниво од тебе, знаеш. И секој има став кој што може да биде доста површен. Меѓутоа и тоа е една важна линија на карактерот на просечниот граѓанин кој што треба да се разбере, за да може да се манипулира на условен начин. Значи луѓето наставно имаат некој си моноцентричен свет каде што они се центар на светот и све се случува околу нив. Они не се дел, све се случува околу нив. И првата и последната одлука ја носат они сами. Значи секој знае, секој разбира, секој е патерналистички и патриархално настроен, па се кажам буремо генерални термини, и едноставно посветен на домот, на семејството, религијата тука едноставно многу доминира. Во Дубен, да речем, има 3-14 цркви над селото и цело време луѓето со гордост ми го кажува, тоа вика пойди мора да отидеш да ги видиш. Викам дека тоа не е, дека е лошо да ги погледнеш, меѓутоа зборам за религиозниот момент кој што си е доминантен. Ако вие луѓе за кои што зборуваат имаат продана суета, тоа прашањето ми е дали го почитуваат луѓето мислење? Виж, са... Зависи од мислењето. Па тој моноцентрично се, јас сум си најпаметен, знаеш, на крај не можеш ти да знаеш, во дискусија меѓу сите, нас сите се обидуваме да балансираме, ние никој не го искажува својот став на штета на другите. Викаш, абе ти си во право, ама чеки ја да ти кажам, и на крај кога дојдеме до некој НЗС, кој што е најповршен. Меѓутоа за со тоа се чува мирот во куќата. Епа тешко, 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 за тоа имаме проблем. Значи, некој затворен свет, тешко. Со глед на тоа дека живеат, например, на маргините. Тешко, и затоа ги кажам овие вредности, Лјупчо, ти го спомна Инглхард преска, јас имам предавање од него, кој што таа скала на вредности ја изваци, светска фаза стане со тоа, и ги тоа веќе квантитативен момент, ја квантификација на вредности не сакам да го речеме. Меѓутоа, мора да имаме некоја си слика, веќе која правиме политички стратегии да ги разбереме луѓе во Македонија. Ако не можеме ние да се фураме на некоја си урбана, ајде наречам класа или елита, која што сметаме дека ќе го смени општеството од корен, дека влади ќе паѓаат или не. Не оди тоа така. Значи ние тука имаме не само епистемолошки проблем да ја разбереме подлабоко нашата ситуација, туку и методолошки проблем како да им пристапиме на тие луѓе. Тука десницата е закон. Ја го брат. Популизмот фактички. Она бескрупулозно го користи популизмот. Државата, народот, луѓето, ние сме од народот. Народот е наш. Кога ќе рече левицата, овие се овци, овие вика, гледате како ве на тоа е нешто што на луѓето многу тешко им паѓа. И тоа го забележав. Оне генерален став нивен кон левицата дека тоа е некоја си елитистичка скупина на многу паметни луѓе кои што многу вредат. Една се доволно да се каже, викам сега, зборуваме за луѓе кои што се перцепираат себе си како домакини, како горди луѓе. Да отидеш на домакинот и му речеш лоша ти е ракијата, он ќе се навреди. Без разлика што ракијата е лоша.
Ти не му викаш лоша диерагијата, па што сика него на гости, нели? Меѓуто, јака ти е поприфатливо, јака ти е поприфатливо, нели? Куку ти е јака, ме боли глава. Глупци, овца си, сето тоа луѓето, тие моменти глава го ги памтат. И тука ние исто имаме проблем, не со сите тексто, затоа си во право, од таа салонската анарго... Проблемот е кај нас шо, мислам, во перцепцијата на тој просечен и обичен граѓанин со кој што си разговарал денојве, перцепцијата за левица е СДС, перцепцијата за десница е ВМРО. Генерално, да. Ама глабоко левиот десниот не го разбираат они левиот и десниот дискурс. Ако никој мене не ми рече јас сум десничар, зашо? Зато што имам такви вредности. Луѓето ќе ти рече некој јас сум ВМРОц. Они што се упарти. Или јас сум за СДС. Брат, зашо? Зато што ги неки некем ВМРОвци. Не зато што имам идеологија здрава левичарска. Не, едноставно таа идеолошка па профилација кај нас се уште ја нема. Ја има во Битола на широк со кај сестра ми живее во Битола и се среднаме со една гей двојка од Битола, режисер и дечкото негов, кој што има совршени профилирани ставови, ја разбираш? Меѓутоа таа е од онаа уметничка елита во Битола, знаеш колку се таа, се 30-40 луѓе, може не ни толку. Али кога отидеш од Битола во Дупе, не приказката е друга? Или во Дубојка? Друга е приказка. Бака што тој крај тие си селеници во Австралија и малку имаат по-либертаријанско размислување, викат државата не треба да се меша многу. Значи они бизнис фатиле Австралија се сите отиде, викат луѓето се навикнати дека државата ги плака, не треба се работи, не постои такво нешто како слободен ручек, Милтон Фридман, нели онака. Али тоа во тој битолско демирхистарски селенички крај. Е сега што правиме ние во ваква ситуација? Има само еден момент на многу лош начин на комуникација. Многу се пристапува во стилот ја ти кажам. Не е така. Тоа е моноцентризам. И тука ја ти кажам. Ја ти кажам. Отсутството, отсутството на почитување на туѓо мислење. И да не се согласуваш, тоа однесување ја ти кажам, типот ја ти кажам, не ти дозволува да кажеш во ред тој твое мислење почитава, моето е ова. Значи никогаш, е, ја ти кажам, ти си грешка. И тука секој што на дискусија после нема. Конфликтите. Сонија, тој балкански фенотип кој што има османско византиско потекло, знаеш она. Тоа е медитеран, овој лева, источен медитеран лева, знаеш она. Дај Боже византиците. Каде што патриархатот покултурни. Добро, Византија знаеш дека се зема како пример за целосна корупција. Затоа што во 10 векови колку што постои источното римско царство, не знам колку илјадници императори се смениле затоа што страшни интриги се случувале на дворот во Константинопол и затоа Византија е синоним за корупција. Точно, ама и синоним за култура. Значи прв пат во Византија, да, после римското царство, прв пат се појавува, после распада на римското царство во Византија се појавуваат партиите, кампањите и фракциите во партиите кои се одржувале, нивните кампањи кои се одржувале на хиподромот надворот од Константинопол. Така што и таа може да се земе како еден тип на единица мерка за напредок да развие на политичка мисла, како наследница на едноумието што е владеело во Римското царство. Затоа што они тогаш веќе излегуваат со политички партии, со различни знамења на партиите, плави биле и жолти биле. Плави биле по-либералните, жолти биле процрквено што биле ориентираните и кампањите го одржуваат на хиподромот. Тука се првите кампањи, официјално партиски кампањи, првите кампањи се појавувале во Римското царство. Така што Византија барем би требало повеќе да владеела на овие простори, барем да сме добиле поголема политичка култура. Така, добро, легитимно. Е, сега би преминал на следниот фрагмент од моето предавање. Значи, сега се обидовме нели да го разбереме политичкиот, социјалниот и културолошкиот фенотип на просечниот македонски граѓанин. Значи, кои се негови доминантни вредности, кои што нели според кој он се води или она се води кога донесува политички одлуки во конкретни ситуации, дали да гласа, дали се значи во политичка партија и така натаму и така натаму. Нема да ги повторам сега, значи генерално се разбравам. Е сега ќе направам теориски скок, кој отидам на западнава теорија, современа, и на тој дискурс за етика. Значи, зашто етиката е битна во политички контекст? И малку ќе резимирам со Бадју.
Зачетник на идејата за етичко размислување, барем во една поорганизирана форма, е Аристотел. Значи имате една убава книга Никомахова етика. Убава книга е таа, јучо. Не сум ја читал цела, или е една од основните. Каде што Аристотел полемизира со Платон. Платон е неговиот учител. На Платон учителот е Сократ, нели? Во потрагата за добро живење, идејата за good life потекнува од античка Грција, дека сето тоа треба малце порационално да се обмисли. Платон вика треба се формира општество на филозофија. Само паметните да владеат. Пошто обичните луѓе не можат тоа да го пречвакаат. Обичните луѓе за кои што зборуваме сега, нели? Платон до ден денес се обвинет за елитизам. Значи, не значи дека ако некој по-паметен може и по-добро да владее, тоа да го избришем од памет. Напротив, многу паметни луѓе направиле многу големи глупости. Меѓутоа, Платон со таа негова идеја за царство на или република на филозофите е фактички the founding father на политичкиот елитизам. Аристотел вика, уопшто не е потребна практична, академска едуцираност, формално знаење, формална наобразба, за да некој биде добар владетел или добар човек. Значи да го достигне својот етички врв. Аристотел вика потребна е фронезис. Мудро разбирање на контекстот, во три збора објаснато. Значи контекстуализација на конкретната политичка, да ја земеме, ситуација, или умереност, мудрост, неагресивност и сите тие нели етимолошки варијации на тој збор, која што исто така ќе се базира не само на теориска, Аристотел не е против учењето, меѓутоа ќе се базира на практично познавање на контекстот. Значи, ја ако не го знам контекстот во југозападна Македонија, джабе се обидувам да го разберам од Скопје или од Битола или од било каде. Значи, практик на практична политика, разбирање на сенсот на политиката, мудро резонирање во контекст на она класично разбирање на политиката, љупчо како уметност на добар компромис, кој што е, нели, различно од модерното хопсовско, нели, разбирање како уметноста како рационално водење на индивидуални атомизирани единки и така натаму, значи таа дистинкцијата измеѓу класична и модерна политика. Меѓутоа, во генерална смисла, етичкиот врв кој што се остварува во полисот, затоа е човекот зоон политикон, и затоа според Аристотел, политиката и етиката се нераздвоени. Едноставно, целта е на политиката да се достигне етичкото добро на врвно, на правилно однесување, на не правање лошо, туку правање добро. Е сега, викам, ова е основата на цела таа филозофија на моралот која што се развива до ден денес, и тука треба и да го спомнем и Кант, меѓутоа немам едноставно, не само што немам време, не туку немам ни многу читано барем за Кант во делот како он ја разбира етиката, меѓутоа она што се подразбира Кантиан етикс е таа универзализација на идејата за индивидуалната единка и незината автономија и незината слобода како врв на етичкото размислување на современата цивилизација. Нормално под современа цивилизација мисли на Западна Европа, меѓутоа аплицира универзално. И аплицира на цел свет. Едноставно да се делува политички во политички организирани општества, нели? Етичкото промислување треба да почне од претпоставката дека сите сте вие индивидуални индивидуи, обдарени со разум, свест, интелигенција, сето тоа, дека сите сами имате право на собствен избор и дека државата е тука само потребна да ви направи инфраструктура, социјална, политичка, здравствена, образовна, во која што вие ќе постигнете вашата врвна еманципација. Значи, тоа е таа Кантова, кантијанска етика, која што е многу покомплицирана, ја само целосно ја поедноставив сега, затоа што доволно е тоа за да го разбереме, за да едноставно, на врзоснова на која што современите, модерни, западноевропски општества функционираат и која што и ние како европски општества, а преку сите тие нели колониализми или империализми, цел свет се обидува да ја прати. Е сега тука само ќе отидам до Бадјур и завршувам со тоа.
Што е проблемот на Бадју со ова кантијанска етика? Бадју е комунист. Значи, Бадју е целосно спротиставен овој либерален дискурс етички преку една основна концептуална структура на која што овој дискурс се базира, а тоа е принципот на човекови права. Значи, врвот, според него, кој што он го критикува на современиве обштества и на етичкото промислување на тие обштества, е идејата дека човековите права, кои што се уставно, нели, правно заштитени, се врв на едно цивилизацијско етичко однесување и дека преку нив воопшто не може на никаков начин да се премине. Едноставно тоа е врвот на западната цивилизација, врвот на универзализацијата на низините вредности, која што треба да се аплицира и во Сирија, и во Македонија, и во Хонг Конг, и во Аргентина, затоа што едноставно он поаѓа од таа етичка рационалност за човековото битие како битие со еднакви карактеристики било каде, дали во Германија. Значи, културолошкиот контекст го брисе, уствари го наметнува тој западноевропски културолошки контекст на цел свет. Затоа тука им денес имаме сериозни проблеми со ИСИС и со Исламска држава и со било кој. Меѓутоа, тоа е врвот на либералниот етички дискурс. Бадју го сметна тој момент за тоталитарен. Од една страна и конзервативен од друга страна. Според него не се тоталитарни оние идеологии кои што бараат напуштање на ова атомизација на современије политички обштества која што нели е поставена на капиталистичка економска основа, туку креирање на нови обштества каде преку колективен напор, тока е Бардјуп, нели, комунист до јаја, што би се рекло, би се формирале услови за многу по-сериозна и по-голема и по-висока еманципација на човекот, кој што е обдарен со сериозни квалитети кои што треба да се развива. Тоа е целта на еманципацијата. Едноставно, он вика со инсистирање на таа идеја на човекови права, која што сама по себе не мора да значи дека е штетна. Меѓутоа, едно значи човекови права во Западна Германија, едно друго може да значи во Македонија, ева да земе. Значи, он е тука културолошки сензибилен. Он сваќа дека таа идеја за човекови права во различни културолошки контексти звучи различно и напротив може да биде многу штетна. Едноставно затоа што се наметнуваат принципи кои што доминантно извираат од западноевропскиот контекст, меѓутоа се аплицираат во општества кои што не дека не се податни на принципот на човекови права, меѓутоа се во стадиум на друг развој или во една друга културолошка матрица, каде што тој сегмент на човекови права предизвикува длабоки дистурбации на тие општества и длабоки социјални револуции. Еве, пак ќе се навртам, земете Исламска држава и земете ги случувања на Блискиот Исток, тоа е малце Жижековска диалектика, знаеш, али многу ми се свија која ја аплицира во тој контекст. Со самото тоа, тој дискурс за човекови права, таа етика на човекови права, од друга страна е многу конзервативна. Служи во интерес на зачувување на капиталистичката структура на општеството, нели, и неговата корпоративизација до крај, која што е, нели, на сметка на самиот тој поединец, чисто човекови права треба да се почитува. Значи, наведом, приказката му е комплексна, меѓутоа ако се разложи е доста едноставна. Пак ќе повторам, либералната идеја за човекови права како еден тврд концепт кој што не дозволува подлабока еманципација на тие обштества, кој што буквално империалистички се однесува кон други обштества кои што се на друг стадиум на развој и други културолошки принципи ги водат, и кој што како таква служи за зачување на доминантниот капиталистички корпоративен поредок кој што владе во светот. Ето ми беше што сакав да кажам за Бадју, и сега да ви кажам зашто ви го кажам во. Сега пак ќе се вратиме на прва точка која што ја почнавме во Македонија. Значи, малку направиме прво што е етика, па после тоа ви кажав ја кај што возев точек во Дупени и вамо таму. Отидовме со Бадју, е сега пак преку ови информации јас кој што ви кажав, да се обидеме да го анализираме политичкиот контекст кај нас. Само една малечка прва дигресија. Значи, критиката на Бадју е на тие западни либерални обштества. Така? Значи, остварени, стабилни,
парламентарни демократи. Е, сега ние не сме тоа. Ние се декларираме, тука имаме одма не само концептуално теоретски проблем, имаме практично политички проблем со користење на позајмена теорија. Затоа ви викам, имам проблем, јас читам западна теорија, меѓутоа таа теорија рефлектира друг културолошки и социјален контекст. Со тоа што ние немаме собствена теорија, ние се обидуваме да го земеме лакло или Бадју, викаме сега правиме политики за рушење на влада и го користиме лакло. Ама он доаѓа од друг контекст, каде што други политички вредности постават. И после се чудиме, викаме, не е ефикасен бе, зашто не можеме да направиме пошироки коалиции од протестирам? Зашто немаме мобилизација поширока? Ајде бе популисти ке бидем. Не. Зашто не можеме? Затоа што таа теорија, викаме, културно несензибилна за нашиот контекст. И Бадју е супер да го читате. Меѓутоа, колку тој принцип на човекови права звучи кај нас како некоја си брана, кој знаете дека човековите права кај нас се повише формална категорија отколку субстанцијална категорија. Имате нарушување на тој концепт во било кој контекст. Од, не знам, вработување, од право на говор, право на слободни медиуми, право на слободно на изразување слободно, право на здружување. Значи, во било кој сегмент, тој принцип на либерални човекови права се негира од практичната политика. Ја, тој момент, заклучувам дека Бадју е воопшто неупотреблив за анализа на нашето политичко обштество. Може би од некоја компаративна гледна точка, ако ставите либерални versus и либерални обштества. Нели во последно време тоа Ардан го спомнува и други, тоа е америчка теорија, што Балканов го дефинира као hybrid societies, значи политички обштества кои што се на пола пат. Не се тоталитарни или авторитарни, но не се ни демократски. И каде што, да, демократијата функционира, избор има, меѓутоа либералниот момент на човекови права исчезнува. Така исчезнува и Бадју. Или имате други концептуализации на мнозински популизам или популистички мајоритаризам. Значи, сите се тоа слични концепти кои што се обидуваат да ги разберат балканските обштества. Кои што, значи, компаративно со оној принцип на либерална представничка демократија се разликуваат едноставно. Ние за тоа сме свесни. Меѓутоа, па упорно поземуваме теории други. Само на кратко да се навратам на Лакло. Не знам дали сте читале на книга на Джордж Орвел, не 1984-та, а Farewell to Catalunya се вика. С Богом Каталонија. Джордж Орвел, кој што е демократски социјалист, знаете она нели дистинкцијата во левицата, кој што е зборувавме минатиот пат. Учествува во Шпанската граѓанска војна. И таму ја пишува с Богом Каталунја, каде што е фасциниран од идеолошката и политичката динамика на шпанското политичко општество. Значи, само на левиот сегмент ви имате една огромна редица од политички, не само движење, туку активни институции, организации кои што се борат за место под политичкото сонце на Шпанија. Значи, ги имате анархистите кои што се доминантни во Барселона, нели? Имате анархосиндикалисти, имате комунисти, имате болшевици, троцкисти. Имате троцкистите, да не ги забораваме. И сега имате демократски социјалист, социјалисти, демократски СПД и што ли не. Значи, само на левиот спектар ви имате една огромна редица од профилирани движења кои што имаат цврста идеологија позади себе. Едноставно водат политичка борба врз основа нови идеолошки принципи. И на десната ги имате монархисти, фалангисти и не знам кој ли не ме интересира. Меѓутоа, не фасциниран колку шпанскиот политички контекст е вибрантен, шаренолик. Ете, тоа го имавме и во Грција. Е, кажа Лавано, значи, они од 80 која формира Цина Списбос, до денес имате преку 20-30 партии кои што се на левица. Преку 20-30 се политички активни. Значи, делуваат некои овие, нели, ке, уште се сталинисти, како ја кај тесто ти ги кажеш, уште се активни, го освојуваат по 200-300-400 илјади гласови на избори. 14 пратеници ги има. Предходните избори 17% има. Е, сега,
топло ви ја препорачувам таа книга, е толку фасцинанта што ќе видите докаде политизацијата може да оди, колку тој идеолошки сегмент може да биде двигател на едно општество. И сега тука доаѓа Лакло, кој што исто така го теоретизира политичкиот контекст на Јужна Америка, како што спомнавме, кој што исто ненормално комплексен, секоја држава си има своји политички диверзификации. И тука се појава Подемос во Шпанија, кој што ја користи таа политичка нели идеологија и теорија на Лакло, ја аплицира во практичен политички контекст. Со градење на над идеолошки политички сојуз, коалиции. И до некаде беа успешни. Значи, они успеа и леви и десни центристички движења да привлечат во таа нивна антикаста, како беше Лјучев? Контрала каста. Контрала каста. Значи, многу едноставен слоган. Никаква комплиција, ни бадју, ни мадју, ни драпаници, ништо, туку контрала каста. Знаете. И са ние викаме и Подемос, ај са ке аплицираме кај нас. Не иде. Не иде, викам, кај не слугило, прво, класно не се диференцира. Никој нема да ти рече, јас сум работник, денес и горд сум. Тоа беше пред 20 години, татко ми кога беше работа. Сега луѓето едноставно тој, едноставно, свесни се за социјалниот момент, меѓутоа, никој не го истакнува, едноставно. Срамота е. Срамота е да кажеш дека си од работничко семејство, што е трагедија. Зборам на генерално ниво, па не ме земајте сосем за здраво. Значи, таа класна социјална диференцијација, иако постои, статусна диференцијација, луѓето не ја спомнуваат. И тој што нема, дупе нека да рече, имам бе, све имам, имам ја, имам. Дал Господ, земја, живина, четириеш, кокошки. Имам. Не те вика немам. Тие имаат во Битола или било каде ја немам. Нема, едноставно луѓето, значи, тој, таа матрица што ни ја спомнав, ги оформува како субјекти со таква не знам со таква идеологија, ајде да кажам, популистичка идеологија. И кај нас не можеме да извадиме таков слоган, како кажуваме ние, контра ла каста, контра големците, големците ги викаат кај нас, они великани, велики, тие кои имате пари. Меѓутоа и тоа не е, и тоа послабо се слуша се. Кој слоган ние ќе измислиме? Друго, оно што ние од аспект на политичка историја, ние од аспект на плурализам, значи, колку 20 години градиме с некоја си политичка сцена, која што точно на почеток беше повибранта, не ли имаше работничка, кој спомни текстот, работничка, ваква, онаква партија на Југословени, Сојуза, Југославија, Стоанандов, Кујба, баше повибрантизирана сцената, последно, Сојуз на реформски сил. Значи, тоа што имаше профилот беше по-сериозен. Имаше појак, имаше 2-30 партии. Ние тоа сме да бе, превише, многу нечини, политичка нестабилност креира тоа на факултет за политички науки. Јоги Иванов, кој ти рече, не бе, треба. First past, нели, ова, мнозински, он британскиот систем го фаворизираше, две партии и крај. И тоа, со таш поради две партии, ние са не можеме никако да излеземе на површина. Тоа што они све му монополизираат. И сега со која ќе правиме ние коалиција? Може е Скопје Ленка, Солидарност, студенти, протестирам, е тоа. Никој други. Па ви викам, Милошев ви падна од Чачак, не од Белград. Багерот тргна од Чачак, што го совори Милошев. Купи багер. Ако сметате дека ќе го собориме ние Груевски или било кој утре и цел само ако дојат јајче им верувам, тоа е друг момент еден, за друга дискусија, пак се свртат кон протестирам одма. Шо правиме? Та не го навредив некоја кој од цел само или од ВМРО, чисто е мој став индивидуален, нели? Не е во контекст на дискусија. Да. Меѓутоа, ви викам, како да направиме коалиција? Е, сад доаѓам на практичното прашање, дечки. Ако Лакло вика, мора да бидеме сите популисти, значи, е, ај се да бидеме и ние популисти. Значи, кога излеземе во јавност, да не викаме... социјална правда, слогани кои што луѓето не ги доживуваат како близки. Ги разбираат, меѓутоа не ги доживуваат. Не им значи ништо кога им кажат некој егалитарност. Еднакост во обштеството. Наставно,
тоа не допира до нивните срца. Меѓутоа допира до нивните срца кога им речеш да спасиме држава. Стабилна работа. Стабилна држава да направиме. Безбедна држава. Некоја си форма на патриотизам. Не мора по дефолт левицата да биде антипатриотска. Меѓутоа не зборам за вулгарни форми на патриотизам. Да не ме разберете погрешно. Интернационализмот не им значи на луѓето. Им значи на стари комунисти кои што се предумирање, нели? И дел од младиве луѓе кои што им е досадно. Меѓутоа тоа е само малечок процент од луѓето кај нас. Штета што немаме посериозни истражувања за тоа да го избациме по формула. Сега вака ви зборувам со како лична моја перцепција. Нели? Тоа го немаме ние тој момент. Како да бидеме популисти ако речеме барем методолошки лако е во прав. Значи друго е времето ќе правиме после идеолошки коалиции и ако кај нас нема идеологија, имате некој си десноцентричен условно кажано популизам и сами ве СДСМ се десноцентрични кои размислуваат луѓето. Ви кажа, државата им е битна, тој криогаштани ми рече, јас сум поголем патриот од сите во народот. Шо? И сега ние ако ја следиме таа логика, треба да измислиме нов дискурс, дексо, и кога излезеш ти на телевизија да речеш, види, ние сакаме се смени власта, ама не сакаме да ја струшиме државата, кај ќе одиме од овде? Пример, и тоа луѓето го, абе, одма го, овие вредности што ги доживуваат емоционално, одма ги перцепираат луѓето. Одма им влагаат во луѓето. Дали сакаме Македонија да направиме безбедносна економски политичка? Значи, ние не мислиме да ја струшиме или да правиме револуција од вамо таму. Не влага. Семејството. Хетеросексуализам. Сега, тоа е малце шкакливо, нормално прашање, меѓутоа луѓето тоа си го доживуваат како наставно од Бога даден. Сега не можеме ние да играме и со сето. Тоа тука треба баланси, така натаму и така натаму. Меѓутоа ве викам во оваа матрица на вредности од кои што треба се направи некаков коктел кој што би бил убав за пиење за сите и кој што на сите би им правил добар филинг како оваа ракија да Саша Донесардан до црвено од табови бури. Извини, само да дополнам, во поглед на слоганот ми текна сега ваши дадени на подсети на една не беше како кампања на Фейсбук, туку беше како некој циничен твит. Следниот пат кој ќе на вас пензионерите ќе ви ги покажат пензиите за 500 денара. Замислете се колку каде ги давате тие 500 денара на Skype кога се правите мови со своите деца во Канада и во Австралија и сакате да се вратат. Да. Тука беше, ви го парафразирам твитот, кој че поентата беше таа. Така. Не се, и гласите пак за нив, кој ќе ви качуваат пензиите за 500 денара, а децата ќе ви се селат во Австралија. Супер ти е забелешката. Меѓутоа пензионерите таа сметаат дека ти настапуваш од позиција на елитизам и на надменост, пошто ти знаеш подобро од нив. Не, јас сакам да кажам, настапувам. Не, ти си управо, потпуно. Ти си управо. Меѓутоа ти викам. Да, да, меѓутоа ти викам од аспект на оној моноцентризам каде што секој човек е нас и е сопствена вселена. Не сака никој да му се прави паметен дури кога е во криво. Значи треба да се најде пристап како тоа да се формулира на поинаков начин. Да се каже, вие сте пензионери и сте, не знам, паразити. Не. Не. Вие сте татковци и мајки на ова општество. Пази, значи фамилијарен момент одма ги поја. Вие како татковци и мајки на ова општество, кои што сте свесни, кои што сте ослободиле Македонија, парафразирам или сето тоа, веројатно треба да знаете дека тие 500 денари не ви значат. Ако настапиш од ситуација и ми речеш, ве крадат и вие шо ви прават, луѓето го доживуваат тоа како елитизам. Уште еден само краток пример, со ние имаме многу добар другар во Скопје, со Точагот се запознат, Јоко кој што многу во резонира политички. Он не е биологија, се одирал и се до тоа. И му викам што не доеш во солидарност. И ми вика, па не можам таму, вие многу сте паметни таму. Крај. Крај на причата, значи. Са не знам за лека шо би рекол да. А ми вика, вие сте таму многу паметни. Значи, он се уште тој момент го доживува како салонски, елитистички, како интелектуална онанија. И тоа зборам за човек од Скопје кој што многу во ги резонира да буди. Не можам, вика, вие сте таму многу паметни. И крај.